Не биле незадоволни тие од Антонио Милошовски, затоа што сме донеле една инвестиција Леар во Тетово, или затоа што сме донеле една инвестиција американска КСС во Кичево, каде што работат и Турци, и Македонци, и Албанци. Туку биле незадоволни од Џеват Адеми, од Теута Арифи, од Невзат Бејта и од корупцијата во Чаир. Во Чаир не можете да добиете потврда или документ ако не платите корупција. Зошто ДУИ изгуби во Чаир? Затоа што ги одра Албанците. На секого бара пари за да му даде некое право. Тоа право не го ограничува Уставот, не го определува Уставот. Ќе ве молам да се држиме, значи, ова се држам точно до темата за интересот на граѓаните на Република Македонија. Наш интерес е секој граѓанин да се чувствува подобро и секој граѓанин да има подобри услови за живот. Не може корупцијата во Чаир да не биде проблем, а законот за двојазичност да биде проблем. Не може криминалот на функционери од ДУИ да не биде проблем, а ставот на Антонио Милошовски за Уставот да биде проблем.